Здраво дечки, добро дојдовте на мојот канал Insanos TV и денеска во оваа видео ќе ви покажам како да апдейтирате BIOS на вашата матична плоча без да инсталирате процесор, RAM или графичка карта. Значи, прва работа што правиме е одиме на Google и ја пишуваме моделот на нашата плоча. Во мојот случај Asus TUF Gaming B550M Plus го отвараме овој линк, одиме Support. Одиме Driver Utility, BIOS and Firmware и еве го гледаме, последниот BIOS е 10.30.10 и одиме на Download. Сега што правиме? Го ставаме USB-то. USB-то е инсталирано. Го форматираме FAT32 USB, добро. Старт, ОК. Сега го отвораме файлот што го симнавме, екстракт и одиме на десктоп. Сега што треба да направиме е да го преименуваме файлот така што кликаме на BIOS Renamer. И еве сега пише the file has been renamed to TGB550MP. Сега одиме тука. И ја го файлот е переименуван. И сега можеме да го ставиме во USB. Файлот се стави USB. Одиме Eject. Сега одиме на процесот на апдейтиране на BIOS. Ок, дечки, сега следната работа што правиме е го поврзуваме 24-пинскиот конектор во матичната плоча или 8-пинскиот конектор за процесорот. Че го поврзуваме 24-пинскиот. И 8-пинскиот конектор. Сега, следна работа што правиме, го взимаме овој шилд и тука ни прикажува која порта е за BIOS-от, за апдейтиране на BIOS-от. Го ставаме шилдот на матичната плоча и според него се ориентираме кај треба да го ставиме USB стикот. Во мојот случај е во најдолната порта. Значи го ставаме USB стикот со BIOS-от на него. Сега што правиме го уклучуваме напојувањето. И еве како што може да видите тука матичната плоча си работи. Сега наредна работа што правиме е го задржуваме копчето за BIOS флешбек неколку секунди. И еве. Сега си трепка копчето и BIOS-от моментално се апдейтира. Како што може да видиме, еве сијаличката престана да свети, значи BIOS-от е апдейтиран. Наше е сега да одиме во BIOS Settings и да провериме дали е последниот BIOS инсталиран. Океј, дечки, како што можете да видите, еве влеговме во BIOS. Апдейтиран е последниот BIOS, верзија 3404. Процесорот е тука, меморијата е 16 GB е тука. Само уште да уклучиме XMP и тоа е тоа.